Штипските пекари ги замрзнаа цените на лебот и пецивата. Поскапување нема да има, иако се најавени покачување на цената на електричната енергија, а се зголемуваат и трошоците за одржливо производство. Сега, за сега нема, значи, некоја информација дека ќе биде зголемена цената на брашното и на енергенсите. Струјата е нешто минимално покачена, тоа нема да се одрази на цената на производот, бидејќи ќе го искалкулираме со некои други работи ќе заштедиме енергија. Нема да имаме, значи, покачување на цените во догледно време. Млинарите имаат залиха и тие ми обеќаа дека цената на брашното нема да се драстично зголеми. Ние веќе направивме нарачка до наредната жетва, така да се надевам дека нема да се случи нешто непредвидено за да имаме некоја корекција на цената на лебот и пецивото. За работа во пекарската индустрија потребен е занает. Пекарите долго време се трудат да најдат квалификувана работна сила. Еден од начините на кој го решаваат овој проблем е користење на измената на законските уредби со кои им се дозволува да вработуваат пензионери. Вториот извор на обучен кадар го гледаат во сезонските работници, кои преку лето работат во угостителски објекти во туристичките центри. Значи, ние мораме да се наоѓаме и ги користиме сите законски можности кои ни се на, значи, кои ни се на располагање. Во моментов цената на лебот во Штип се движи околу 30 денари, во зависност од грамажата и квалитетот. Сепак, пекарите внимателно ја следат состојбата и предупредуваат дека евентуален иден пораст на цените на суровините или енергенсите може да предизвика поскапување. За Сител, Трајан Ристовски.